Иселување по секоја цена. За медицински сестри учат и на 50 години. Секоја година бројот на кандидати кои вонредно се запишуваат во Средното медицинско училиште е сѐ поголем. Интересот за запишување на вонредни ученици во Средното медицинско училиште СОУ Јане Сандански Штип е голем. Негде просечно се запишуваат околу 30 ученика годишно, а завршуваат околу 20 ученика. Се запишуваат од секоја возраст, можам да кажам, и имаме од 40 до 50 години сѐ уште се запишуваат. Најголем интерес имаме за смерот медицинска сестра, меѓутоа имаме интерес и за останатите смерови, како што се забен техничар, фармацевтско-лабораториски техничар и физиотерапевтски техничар. Во просек, диплома за медицинска сестра се зема за околу 2 години, а целата постапка чини од 800 до 1000 евра. Но ниту годините, ниту парите не се пречка за оние кои решиле државата да ја напуштат за секогаш. Нема работа, мислам, ова е источниот дел на Македонија и сакат они да работат тоа што учат, што се школуват. Моите внуци сите се у Скопје. Одат, сакат да одат и надвор. Германија, работат за 10.000 динара, фамилија да формират и покасно се женат. Па зашо? Затоа што нема живот више у Македонија. Знае се, каде ќе работи? Треба ли он да основа брачна заедница? Треба ли он пара да има? Или ние сите ќе викаме, имаме пара, бе, како не во? А тоа е тоа, мизерија во државата. Хаос владее во државата. Хаотично владее со државата. Знаете ли, и јас сум помлад, јас сум 45 години веќе со фамилијата. Ова е како да има некој куга, како чума некој. Никој не му дава за младите. Од друга страна, патот за иселување го трасира и општото чувство дека државата не ни се движи во вистинска насока, сметаат социолозите. И стварно, навистина, луѓето загрижени за од иднината која што ја очекуваат. Некои сметаат дека тоа ќе биде црна, лоша иднина, а некако како на време да се тргнуваат од тука. Така да, една комбинација од глобалните миграциски движења и локалната и економска и политичка состојба резултира со една таква појава. Во моментов, од вкупно 7000 медицински сестри, колку што ги има во Македонија, дури 3000 посетуваат курсеви за изучување главно на германски јазик и се подготвуваат да ја напуштат државата. Во зависност од искуството, образованието и работната позиција, платите за среден медицински персонал во Германија се движат од 1800 до 2500 евра нето.